Водостопанство Брегалница денеска објави дека сеидбата на оризовата култура целосно е завршена согласно годишниот план за наводнување. Тоа значи дека се наполнети со вода и посејани близу 3000 хектари под ориз. Тоа е за околу 2000 хектари помалку од лани, а намалувањето се должи на сушината и полупразните акумулации пред стартот на сеидбата, кои наметнаа рестриктивен план. Во Водостопанство Брегалница оценуваат дека направиле сѐ што е во нивна можност за оптимално наводнување и сеидба и дека во тој дел работите се реализирани квалитетно. Сега на ред се земјоделците водокорисници кон кои е упатен повик за склучување договори за снабдување со вода за наводнување во тековната сезона за 2017 година. Тие договори може да ги потпишат во канцелариите во Кочани, Штип и Свети Николе. За оние граѓани кои поради било која причина се спречени лично да се појават во трите канцеларии, површините кои ги наводнуваат може да ги пријават и телефонски. Земјоделците кои вршат наводнување на сопствените површини, а немаат договори, инспекциските служби во текот на сезоната ќе вршат контроли и при тоа ќе поднесуваат пријави за изрекување соодветни санкции. Заради превентивно дејствување, од Водостопанство Брегалница излегува со соопштение дека површините кои со изменетиот план не се предвидени за сеидба на ориз, односно за наводнување со годишниот план, а се посејани, водостопанските инспектори ќе вршат инспекциски надзор за користење на водите во полињата, а за сите прекршители ќе следуваат прекршочни пријави согласно Законот за водостопанство.